шанса за Азербејџан да дојде до водство. Еве уште еднаш целата таа ситуација. Стартот задграб на Стефан Ристовски и по реакција веројатно на Чакир покажан ударот белата точка за Азербејџан. Натурализираниот азербејџанец Ричард Алмејда ја намешти топката на белата точка. Да видиме очи во очи со Димитриевски. Пета минута, со малку среќа, Азербејџан доаѓа до водство. 1-0, ударот белата точка, Алмејда е човекот...